Владче. Така Владимир Ангелов го вика сите негови познаници, колеги, со кои се сретнуваше на пултовите за монтажа во телевизиите МТВ и А1, каде што работеше. Почина на 46 години, на почетокот на јануари. Неговата сопруга, Гордана, неколку недели по смртта почнува да талка за да ја најде вистината. Зошто до 5 дена пред трагедијата никој не им кажал дека состојбата е многу лоша и критична. Ако веќе на клиниката не може да му овозможат услови за брзо реализирање на испитувањата, зошто еден од сите овие доктори не излезе да каже дека човекот е во критична состојба? Судбината на Владимир Ангелов почнува да го врти трагичниот епилог лани во септември. Имаше благи отоци околу глуштовите, беше поиден кај неговата матична докторка, која што на почетокот кажуваше дека можеби тоа е реакција од жешкото време и од неговата позиција на работното место, бидејќи поголемиот дел од времето додека е на работа е во седечка положба. Она што почнало како оток на нозе, заврши фатално. Одговор нема ни сега. Па Гордана упатила представки до Државниот здравствено-санитарен инспекторат за условите на клиниката кои ги снимила, но и за третманот, и за терапијата, со надеж дека ќе биде објаснето како и зошто телото на Владимир се полнело со вода. ДСЗ не утврдил неправилности во грижата на персоналот на клиниката за гастро, а не се утврдени ни неправилности за условите во клиниката, која во тој момент се реновирала. Препорачале дека за стручноста на лекарите е надлежна или лекарската комора или комисија составена од Министерот за здравство.